Фудбалерките кои во зимскиот период од рок ги засилија редовите на младост и дни на СО Оризари, Даниела Ристевска и Милка Голубовик, веруваат дека со своите квалитети ќе помогнат Оризарки да стигнат до шампионската титула во овогодишното првенство. Првите впечатоци од Оризари се мощно позитивни, бидејќи наишле на колектив во кој владее хармонија и желба за успех. Првата, Даниела Ристевска, доаѓа од екипата на Билјанини Извори и игра во одбраната, а втората е крилен напаѓач. Во новата средина очекувам да го освоиме првенството. Големи се амбициите за работа. Тренинзи напорно работиме, се очекувам дека ќе освоиме. Супер, мислам дека одлично се снаѓам, затоа што ние пред се прво другаруваме, се знаеме од порано. Атмосферата е супер, се обидуваме, се спремиме максимално што можеме, да се согласиме сите и ние како нови членови. Се надевам дека ќе се спремам доволно и ќе завршам мојата задача. Оптимизмот го базираат и на другите три засилувања, кои сигурно многу ќе значат во неизвестната борба за првото место со силните конкуренти Кочани и Тиберија и Статов од Струмица.